Знам си да дофта ново видео. И значи сега ќе одиме да истражуваме напуштено, не знам, нешто напуштено. И знаеме дека има таму некои напуштени работи како возови, автобуси, но не знаеме што точно. Ќе ставам во настол што има или после ќе кажам. И со мене сега тука 20 другари. Мартин и Дадио! Значи ние тука ќе идеме во тука зградата, ја гледате? Овдека. Иначе гледате го ова како е. Ќе пробам некои слики да извам, ако извам ќе ставам во видео. Иначе гледате сега како тя, ова да поминеме, тука доле има како дупка. И сега и тоа тя да поминеме исто така има дупка, а тоа таму последното мостот, таму поминува варда. Сега ќе видите како е, би требало да биде јако. Иначе гледате како е. Тоа не пускай бе. Фак! Како те стигна? Како што си се качил? Па брат, не знам ја како се качи. Што на... Спайдермен. Ногата таму. Како не снимам. Јас страх ќе ми се. Фак. Вега Мартин. Че вега гледай. Ај бе, да бе не таму ќе се испускаш ретардиран. Каде? Скокај бе, ајде, Ја тоа скокна. Железното. Ја ви се ќе се веќа скос насад. Не. Не. Ама знам ми. Абе рипај, ајде. Ајде бе. А зашто да се спушти? Па само не знам јас зошто не. Спушти се како човек без всеки. Абе ко неко животно. Без тоа ќе ни замен дека ќе убиам, ајде. Види го, види го. Ама не знаеш вие купиш тука. Знам. Не се Јас ќе джамп таму. Зрели се. Ајде бе, таман. Зрели се. Плачу се. Сега тука има 2000 years later. 3, 2, 1. Jump! Гледате го сега ова, гледај колку е високо. Ништо снима. Чекај, сега гледам надолу во земја за да не падна. Значи ево тоа е јакиот мост. Ево од онам голем мостов и сега доле варда, ќе го видите, ќе направам појаки така кадри. Ептене јако. Пробам некој сега пробам со така да сликам поубави слики, па не знам како ќе испадне, ајде да сега одиме натака по мостот. Значи ја видам сега по мостот, гледате го штрафот како фејк, го гледате? Гледај. Де бе, Би по пичку матер, како искочам јас сега. Сега идеме по мостот кај Шовеза, сега уште доле има земја. Чекај. Уште има доле земја, но сега почнуваме се доближуваме кон варда, ево сега го гледам. Иначе гледате како на ова. Тука може во секоја минута воз да дојде. Ништо се избора. Иначе гледате колку е јако од вака од страните. Премногу јако, само не знам колку е во фокус, но пробам вако. Ајде идеме. Леле, еве го варда. Еве го варда, сега гледате го. Гледате? Поминува и тука, чекај. Има уште така, гледате го. Чекај, шо правам бе ја. Многу јако тука. Не знам кој се слушам, има ветер. Гледај. Сега. Гледате го сега, тука ќе се качувам на плеко и сум на варда. Иако. Гледате колку брзо иде само, Гледате колку е само така заебано. Можеш по средина да идеш. Тоа најбезбедно ти е сегаш по средина. Веќе ја така мислам. Еве туку имаш едно вакво загазење. Не ме плашете, не чукајте. Не чукајте. Гледате го колку брзо иде само варда,
ја, само почне птен да врене. Ево го моста, гледате, сам многу јак е, многу. Ти пуста што тече ваде да куба гледка има, тоа во живо подобро. И сега идеме на рака, има уште таму пруги, па ќе заветиме, таму дојде таа зграда, па ќе видиме што има. Ајде. Иначе еве зградата стигнавме конечно. Сега ќе одиме да видиме околу неја што има. Тука знам, мислам има возови и автобуси напуштени. Па ај одиме. Значи еве го тоа напуштеното, ама као што гледам коли има, ама зграда пак е изрушена, ама ставме има коли негде. Ама гледам и таму има нешто, гледате? Напуштени, ќе нема тука повеќе пат, ај. Те снимаш? Да. Иначе еве стигнавме на станицата, ене онаму зградата, ама таму као што кажав има луѓе, не одиме, а ене онаму има возови такви работи и тука вагони. Ки идеме па ќе видиме што ќе најдеме. Значи ние бевме натака, но ни кажа не смее таму да идеме, па затоа идеме сега по патов и тука има нешто како напуштено вагонче, не знаеме што е. И натак има уште, само не знам, ни е страв сега да влеземе зашто има чувари. Да не испаде нешто да не фатат после готови сме. Значи најдовме напуштен автобус и напуштен автомобил, Лада, и позади ова што е, не гледам, баре. И сега ај ќе одиме тука да влеземе, еј. Дали сериозно Кај порасна израснато ге? пред автобусот? Ај ќе влагаме. Не го имам напред? Ајде, ајде. Не од оваа врата, другата. Ова, не, да, не од ова. Гледате го, гледам мајстор, гледате го автобусот. Брат, ова е јако, бе. Уја, Ова е постаро, ја. Ова е постаро од 30 години. сигурно. Сигурно. Гледате. И еве ги се диштата, гледате ги. Уј. Гледате го ова, гледай како е. Леле. Гледате ги се. Еј, ќе изам некои слики мојама тука, гледате ги. Гледате бе, мајсторе. Снимам, да. Ева го чека. Гледате ги. На јакиот дел. Брат, Гледай. види ги тетрадки, бе. Има шо? Записници, бе. Чекај. Сериозно? Мора да пиша некоја година, мора. Ти што пишува? Дарио. Дарио. Да ти Да ти. Ој почна да те си заедно тоа. А чекај, ова е весник така. На секој весник пишува. Весник, да, пишува. Истражуваме што се случува. Која година? Само весникот 2002 година. 2002 година, значи гледале. А весниците нема шанси да се тука стане. Значи Само, прво да. автобусот, па после се. Да, успеа. Види ги документи, бе, брат. Гледате, ова гледам волна на фе. Гледай, гледай. Гледате го вие. Скопје 2000-та година. Мајсторе, немој. 2000-та. Значи, 10 година. Од тука од 90-тите сигурно е автобус, од така Да, нешто, да. така. 95-та. Еј, гледай ова за цигла онакви. Се вади? Абе, Бугар, 10 години гледай. ремонт на пруги. Уј. Абе, читай. За цигари Да, тоа. вратиме, дај. Абе, има нешто пишувано. Абе, има пишувано, брат. Брат, тоа се кон нотеси. Гледай, многу јако. Гледай ме иначе. Андреј. Што е ова? Картичка стара. За автобусот? Чекај. Не, ова е за ваков телефон. Да. Не ми се верува. Брат, фака пардон. Леле. Морам да го извадам. Како да го извадам? Сте. Не паничи. Ова си го зимам. Може... Па, бичес. Работен налог. Еј, а ова што е бе, гледај? Ја тоа го видам. Леле, мајсторе. Не, бе. Што бе? 12-96-та. 96-та. Look, bro. Чекај. Дај. Че, фокусот. Ова ја си го зимам. Ова е од 90-тите 1000%. Мајсторе, ја... Види ги пикчињаво. Чекај, И пенкала. мајсторе, најдов некои документи е птен. Гледај што е ова, мајсторе. Андреј, недов постер, Андреј. Каков постер, бе, што најде, бе? Чекај. Се возбудивме птен. Сочуване постеров. Смири се. Чекај. Ја, 980
Не, 1990 година. Що? Съм зачуван постеро. Как го извади ти се? Пием, бро, види. Видео, само прочитай. Леле, майсторе, колко е яко е. Автобусов не е тук още, гледайте го горе. Но, оси го. Функционира. Карта на Европа, карта на Европа. За безумния разговор за... Леле. Забрането е... Гледайте го, чекай, фокус, чекай. Ще се възбуди, чекаме се. Я се възбуди. Гледайте, гледай са. ОМГ. Маце, сигурно ма пак е добра. Брат, заврати го. Другар, Да пати? Да. дали е ова, што е ова? Фак, види. Што е ова? Чекай, мама да фокусирам. 96-та. 96-та, бро. Да, може да тръгнеш. Добър си, да, силна. Да. Найдов нещо, найдов. Чекай. Не, бе, леле. Само да не дойдем. Ама няма нищо, няма. Лучше да върне. А не. Не, Ки си седиме в автобуса. Еспета. От Република Не, от коя? Словения е ова изгледа, види. А? Шо носа? Чекай. Ова е ключът тук решо е. И тук се пали. Дали. Да, ама няма да се запали. Глей. Замисли сега нещо си укучи, а няма шанси. Ау, бубачки. Абе, брат. И тук педалите. Види трева. Не, тяка стикам тук. Види, запишувале шо носат. Къде? Що пишува? Абе, бројки има, шо носат и шо и подпис. Леле. О, има повеќе таму сигурно. Да бе, леле. Ајде. Значи ова се отвара само со клуч. Те, шо се најдовме? Ова се најинтересните работи што ги најдовме од цел автобус и ги собравме во едно место. Ова е знак за слободно возење што стоја таму пред автобусот. Ова гледа касета некоја, кој знае шо овако касетава. А ова гледате, ова е, шо беше ова? Регистрација за автобусот, мислам. Кој, ако нешто грешиме, проверете сами. Не, ова е гаранта контор... Да, бе, Па да бе, брат. Да. Ова е од ФК Вардар. А? Кака Вардар, не ФК. Има тука картичка за телефон е нешто. Брат, ова не е. Не, шо е ова, Не е бе? ова за банкоматите, ако тогаш Да. постоеле банкомати воопшто. Така ја мислам дека е. Да, ама зашто има стар човек на сликава, поминал. И ова е од... Кој знае што е? Република... Па не знам која е република. И сега тука има... Земи го вече, бе. И сега тука има секакви некои документи. Што се вако прави, кој вако, кој така... Кои патници, дали ме сваќате? И тука ова како патство нешто. Упатството од автобусот. Која состојба автобусот и која состојба е упатството? Много јако е. Мислам, брат. И ја тука бројки, гледате. Чува? Види. Уште некој вестник најдовме. Холандија во униформа. Која е ова година? Која година? 2001. 2001 година, брат. Чекай, гледате фокус, Имаше чекай. од 1996 некој документ, само не знам кај беше. Гледате 2001, И јас сега тука пишува од која се година е производено. Сега чекай, така пишуваше од која година е. Година на... Сега, годината кај што е направено е 1990. Гледате 99-та, ете се гледате, може да видите. Ова е моторот. Брат, Глеј, менјачот, да не е ли моторот е? Појме. Менјачот е. важно нешто е. Моторот е скроз позади. А иначе... Андреј, А. ова се навлаки, брат. Ова се навлаки на седиштата. Седиштата се сосем сочувани. Па нема кој тука да ги зене, да оштети. Да бе, брат, види. Навлаки се. И ова позади моторот. Кај што бил. И уште е, ама не работи. И ова багеров тука, тој напуштена што го најдов мисто. Ето го гледај се кабли. И гуми тука дупнати, издишани. И ова го багеров, гледај. Таму таа стана врата, чекај да видам. Ево, гледај. Андреј, брат, од 1992. Ова е понов е.
Максимална брзина от 19 до 7. Абе, ева ветата. Гледайте, леле, го внатре. Еве, гледай го внатре, гледай. Гледайте, тука се има. Ова шо е, гледай, леле. Поздрав, Андреј. Не! Гледай, тука, овака, тука, овака. Стоп, стоп! И еве, тука и позади има. Може ако нешто тргне наеднаш. Мириса на уле. Нема да ми кажеш дека работи. А мириса на уле. Ама не знам дали работи. Дале! Не си во фокус. Пичката. Те нако да се. Има нешто катанец. Го снимам иначе. Ај брат. Леле, многу јако. Еве идам. Шо да се обозам бе? Уј. Катанец некој. Андреј. Еве тука уште еднаш пише година производство сета. Ова е од 1992. Понов е овој. И еве тука има и напуштена лада. Место ништо нема делови, се е отидено. Значи еве го најдовме напуштен воз, ама вратите се затворени и значи тоа не смееме да влеземе. И пустиме решетки. Иначе гледате го, ама јак возло. Ке беше уште покажа можеме да влеземе внатре. Значи не знам колку се гледам, има како кревети. Ете, гледате. Добро. И значи еве тука гледате го ова дрвеново. И тука стои како стока нешто така куфери и така работи. Така што сум гледал по филмови. Гледате го ова. Ова е за како во трговски центри тие скалите што се возите, она само стоите и ве возат. Е такви се само извадени тука се надвор. Што е тоа бе, леле, ама јако. Гледате го, се тука напуштено, гледате. Не да не е напуштено, ова тука има нека огромна зграда, во која што се уште работат, но личи како напуштено, буквално личи напуштено. Ептене јако. Гледате го тоа како е пато, видите како од Walking Dead да гледате епизода. И ете ги таму се возовите тоа таквите работи. Каде? Бос иде! Иде бос, иде. Не спакај! Ајо! Пичката, паѓајте ме. Ајау! Да. Ама ти паника. И мене е. Ајо! Да, снима. Леле. Само не да снимме. Големе. Абе, големо, ја не само ова е. Камера. Не. Потресе, брат. Абе, се трес. А ја па викам, дека онда му ќе стојам, како не? Аха, ќе стоиш. Тебе. Леле, големе, бе. Можете ми се примоча. Едне го возат, едне го! Не се гледа ништо!